Штип достоинствено претставен во Париз, изложбата на слики на Драган Ристов, 50-минутниот концерт на професорот Ангеле Михајловски и презентацијата на Штипската библиотека во Македонската амбасада во Париз собраа голема публика. Во публиката имавме француски државјани, имавме пријатели на амбасадата од Франција, наши сограѓани кои што со години живеат таму. Меѓу присутните беше и познатиот балкански уметник Омер Калеш, еден познат сликар кој што по потекло е од Кичево, меѓутоа од 56-та година живее и работи во Париз. И истиот веќе следната седмица треба да има исто така изложба на свои слики во Македонската амбасада во Париз. Освен уметноста и културата, во Париз беа прикажани и последните изданија на македонски јазик. Имавме претставување на сите изданија 2015, 16 и за новите изданија сега во 2017 година. Беа прифатени од гостите, од сите таму, тоа и на крај поради нивниот интерес и поделивме сите тие книги кои ги носевме од овде, нашите изданија. Ќе се надоврзам и на тоа дека имавме одлична соработка со амбасадорот, кој најави првото доаѓање во Македонија, ќе дојде посета кај нас да изврши во библиотека. Особено драг настанот под име Штип и Париз на фреквенцијата на уметноста им бил на иселениците. Многу добро бевме примени, пред се од нашите Македонци таму, бидејќи тие се желни за нашата култура, за нешто ново од Македонија. Значи, им ги представивме манифестациите кои што ги имаме овде во Македонија. Исто голема благодарност за изразената желба пак да гостуваме. Настанот беше поддржан од Министерството за култура. Поради големиот интерес, веројатно е дека истиот ќе се одржи и до година.